Општина Кривогаштани е вистински пример како изгледа забрзан развој на една рурална локална заедница. За ова говорат бројните комунални и инфраструктурни проекти кои локалната самоуправа ги реализира со финансиска поддршка на централната власт, со повлекување средства од европските фондови и приватни донации, истакна при посетата лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Дојдов во Кривогаштани, и тоа во населеното место Кривогаштани и во населеното место Крушејани, пред се заради средба со повеќе граѓани, за да слушнам нешто повеќе за актуелните проблеми, но и за сите други прашања за кои што тие сакаат да разговараат. А исто така имав можност и на терен да се уверам од една градежна експанзија што има овдека во општината Кривогаштани. Се гради на многу места, нешто е веќе завршено, нешто е во градба, нешто сега почнува. И навистина можам да кажам дека градоначалникот во оваа општина прави многу. Се работи за исклучително агилен градоначалник, амбициозен, упорен, настојчив, кога треба да обезбеди средства и од централната власт, но и од меѓународни институции кои што даваат помош. И сето тоа дава резултати. Централната власт колку што може го помага. Тој работи со големи напори, многу работи заеднички, со заеднички сили се завршени. Ми беше задоволство да го видам новоотворениот сточен пазар, кој што во минатото беше една ледина, која што кога врни дожд беше кал, а кога е лето беше прашина. Сега е добро уреден, современ сточен пазар, асфалтиран со сите потребни работи кои што се важни за еден таков сточен пазар. Се заврши неодамна и мултифункционалното игралиште во Кривогаштани, прво таков вид овдека. При крај е спортската сала во училиштето, која што се очекува во наредните месец-два да е готова и новата учебна година учениците да ја дочекаат со нова спортска сала. Се изработуваат неколку улици овдека во општината, финансирани на различни начини, но главно преку упорноста на градоначалникот да обезбеди вакви средства. А исто така го посетив и ова населено место, Крушејани, каде што во тек е изградбата на канализацијата, а потоа штом се заврши канализацијата ќе биде завршен и патот од 1200 метри, кој е главниот пат овдека во Крушејани. Градоначалникот исто така кажа дека ќе се заврши уште една улица овдека во населеното место до крајот на оваа година. А во фаза на завршна изработка е и уште еден пат кој што поврзува неколку населени места овдека. Така што се на се можам да кажам дека и со овие инвестиции во инфраструктура, но и со одредени инвестиции што ги прави приватниот сектор, а кои што отвораат нови работни места, Кривогаштани е во една експанзија. Паралелно со инфраструктурните промени на општината, градоначалникот Тони Затковски особено внимание посветува на искористување на капацитетите во земјоделскиот сектор и овозможување на потребните услови за индустриски подем и отворање на нови работни места. 70 вработувања во наредните година. Во 4 години. Во 4 години. Наредните 4 години. Што е важно за една ваква рурална општина. Има доста. Плюс сезонски, веројатно, нешто. Бенефити, претседателе, плюс е трета домашна инвестиција во општина Кривогаштани, тоа ме радува. Значи, сите проекти, сите бенефити што ги дава Владата на Република Македонија, успеавме ние да донесеме три нови инвеститори покрај постоечката, тоа сето значи вработувања. Другите две инвестиции ќе бидат во делот на пиперката, што значи дека ќе се зголеми купната цена, преработката и сето ќе биде наменето за извоз. Компанијата Везе Шари во близина на населеното место Славеј стартуваше со производство на сточна храна на површина од 560 хектари земјоделско земјиште и во наредните 3 години ќе инвестира 3 милиони евра за изградба на силоси, сточарска фарма и систем за биогориво. До сега увезувамо месо од странство, од сега ќе имамо сопственото производство, ќе штедимо излив на дивизи, значи да останат парите во државата и да можемо да напредувамо и да помагамо и на околината. Не само ова, при посетата на населеното место Крушејани, каде во тек е изградбата на канализациона мрежа и регионалниот пат Кривогаштани-Воѓани, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски најави уште две нови домашни инвестиции во општина Кривогаштани, при што ќе се вложат дополнителни 3 милиони евра за преработка на земјоделски производи. Во наредниве неколку години се очекува во општината да се отворат неколку стотини работни места.